Добар ден, драги гледачи. Добар ден до сите оние кои што во овој момент се наоѓаат на фреквенцијата на Алфа телевизија. Започнува новото издание на емисијата во недела попладне. Јас ве поздравувам од прекрасниот брод Сенигалија. Верувам дека денес ќе ви понудиме навистина одлично доживување заедно со нашите гости. Можам само да кажам дека во следните 2 часа ќе биде навистина лудо и забавно, така што ве канам да останете со нас до самиот крај. Прекрасен ден имаме денес, уживајте во сонцето и секако уживајте со нашата емисија. Започнуваме со музика. Луѓе, добре дојдовте во најновото издание во недела попладне. Ова е вистинскиот идол Иван Раденов. Фала ти, пријатели, што ја отворивме на овој начин емисијата. Ова се четирите буби. Еве Маријана. Ова е денот на љубителите на Volkswagen Буба. Од 1938 до 2003 се произведува во 21.569.716 вакви произведени автомобили во светот. Ќе зборуваме и за тоа ексклузивно во недела попладне, ќе зборуваме и за брачната игра. Ексклузивно денеска на плоштадот Македонија ќе имаме нашата беби Весна Петрушевска и многу ни е драго што ќе зборуваме за представата, дуодрамата која ќе се случува овој месец заедно со Игор Џамбазов во режија на Тони Михајловски. Ќе веќе ги најави бубите, значи ќе зборуваме за денешниот собир кој што се случи по шести пат во нашата земја, Буба собир, но покрај тоа ќе танцуваме. Денес значи ќе ве запознаеме со членовите на танцевото студио
Cadence. Ќе ве запознаеме со едно прекрасно талентирано младо момче. Веројатно ова се доволно причини да останете со нас до самиот крај. Дали некогаш во животот си возел буба? Сум возел. Стварно? Сум возел. Нема лажеш. Дедо ми имаше бела, ваква, ама бела. И ја паметам многу добро. Можеби првото искуство го имав со таа буба која што после некое време заврши во пробиштит кај еден друг човек кој мислам дека и ден денеска ја чува. Но ова се вистински пасионирани љубители на овие автомобили затоа што изгледаат како нови, како дишка нови. Така, така, чувани се, чувани се. Добро, одиме со реклами, останете со нас, веднаш по рекламите започнуваме со нашето најново издание на емисијата во недела попладне директно од нашиот прекрасен плоштад Македонија. Еве го камениот мост. Точно 15 часа 37 минути. Ова се хипи автомобилите кои што го окупираа нашето живеење од 1938 до 2003. Во 2003 е направен последниот оваков автомобил во Мексико и ние сме во друштво со нашата драга бејби Весна Петрушевска. Ептен ти благодарам. Што на Сонцево? Да. Од центарот на градот си тука. Да. Од најактуелниот центар на градот. Направивме, тоа е уште не сте направиле. Добре. Ама велите брачна игра е хипи представа и тоа е еден вид бегство од себе. Прво кога ќе се случи брачна игра? Дуо драма заедно со Игор Джамбазов во режија на Тони Михајловски. Па, се надевам дека сега планот е 22-ти да биде генерална со публика, 23-ти да имаме премиера, 24-ти чинам дека е министерка, 25-ти е реприза на брачна игра, според оно што јас го знам како репертуарска политика во согласно со нашиот уметнички директор и режисер Тони Михајловски. Како што може да забележите, моите двајца алфа мажјаци ги нема, не се присутни. Кумот и младоженецот. Да, кумот и младоженецот не се тука, ме извисија. Од оправдани причини секако. И се договоривме јас да дојдам и се надевам ќе го оправдам нивното отсутство, моето присуство. А Джамбазов секако ќе му беше малце комплицирана на 30 степени. Да, ме, јас се исплашив искрено, ме малку дувка и оке, но во скоро време треба бана да ви стави чадори некој, да ве заштити. Веста Петрушевска го врати Игор Джамбазов на штиците? Па, ние сакаме да кажеме дека е тоа навраќање от Игор никогаш не си замилнал од театарот, само се наврати на она што најдобро умее да го прави, а тоа е да направи одлична роља. Според моите скромни предвидувања, мислам дека се работи за негова животна улога. Го игра Джек, кој што се враќа едно попладне дома и вика на Джилијан, јас те напуштам. И тоа е таа брачна игра, како резултат на дисфункционалност помеѓу двајца партнери. Нашата цел преку режијата на Тони е да, кој што во меѓувреме, здраво, како сте, добри? Добро. Цвена, да, добри по дома, да, здраво. Така е, така е. Тука ми режиш. Ви благодарам, ви благодарам. Твојата позитивна енергија ме враќа во нормала. Ви благодарам да сте живи и здрави. Слушай, ја купиш книгата. На Игор ли? На Игор. Која? Таа книга важи само за животот на жените. А, браво, браво. Сега, може да ти ја покажам? Можам во емисија, сме во живо. Во живо? Да. Леле, на телевизија? Да, готово, отидовте. Абе, ај не се зезам. Не се зезам. Ама секогаш е убаво да се слушат вакви работи од случајни минувачи, кога ќе ти... Ништо не се дувете. Да, да, важи, нема проблем. Важи? Така е, важи. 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 Пријатно, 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 пријатно. Снимаме. После. После, да. За 15 минути, повторно ќе разговараме, да. Важи да мафнете, господјо, во живо сме на Алфа. Да. За 15 на минути сме слободни и доаѓаме кај вас да видиме книгата што сте ја купили. Не изпишите од сега ја топле правата, ни беше многу жешко. Добро, убаво е во вакво време кога ќе дојдат вакви луѓе и кога ќе дадат комплимент. Па да, се искрени луѓе, убави. Ако, ако. Мала култура. Да, што си изправим? Аха, значи, за дисфункционалност зборувавме. Работата е што во, кога имате, кога сте во брак,
Значи, што се случува? Најчесто престанувате да разговарате. Престанувате да разговарате за проблемите со кои што се соочувате. И само ги прилипувате. Еден проблем и тие проблеми се трупаат, се трупаат. И кога ќе дојде, кога ќе се прелие чашата, тоаш најчесто станува за дисфункционалност. Луѓето велат да ве бара вас двајца за таква дуо драма, немаше да ве најдат. Немаше, затоа што делиме исти искуства, слични, нели секоја приказна е посебна, но имаме реплики кои што на вистина сме ги кажале за време на нашиот прв брак. И Игор своите реплики и јас своите. Дури оние недоречените реплики ги кажувам и тоа ни е еден вид екзалтација. И затоа ни е еден вид и психотерапија. А зашто билите оваа представа во која бегаме од себе? Затоа што сакаме да кажеме дека бракот е еден вид бегство од себе. И се служуваме на секакви компромиси заради компромис. Значи се сложуваме да преидеме преку милион работи и бегаме од себе, не се соочуваме прво со самите себе си, а потоа и со партнерот кој што треба да ни биде најдобар другар. Ке ви беше потешко да ја реализиравте представата ако го немавте тоа прво брачно искуство? Секако. Затоа што и јас која работа веднаш после разводот кој се плаши од Вирджинија Вулф, мене тоа ми помогна многу за да преживам известни работи. Да, Едвард Олби, кој што има дури три Пулицерови, или само три Пулицерови награди, дефинитивно е за мен еден од најточните, ако не и најточен драмски автор. Не можеш да му избрешеш ни точка, ни запирка, а имаме таа среќа што Тони па мрази штрих, не сака ништо да скрати. И освен што ова наша брачна игра е порака кога ќе дојдат во публика, идните брачни парови, сегашните брачни парови, разведените, оние разведените да си го потврдат, да си ја потврдат причината зошто се развеле, оние кои се во брак, да размислат дали добро тоа го прават и дали се искрени еден кон друг, а оние кои што имаат намера да влезат во брак, е да размислат уште еднаш дали е вистински нивниот избор. Во секој случај ќе предизвикаме морници, смеење, плачење и... Вие ќе предизвикате морници, смеење, да. Може би и плачење кај некои луѓе кои ќе ја гледаат представата, ама додека траја подготовките, бидејќи веќе го имате финалниот производ, да. Што предизвика тоа кај вас? Па, еден вид тражење во потрага по вистината си. Затоа што... Но вие сте разведени, веќе ја знаете вистината. Па, не е така. Не е така. Од проста причина што многу луѓе поминуваат површно низ проблемите кои што ги преживуваат, знаеш. А ова нас ни беше уште едно преиспитување што се сме пропуштиле, што се сме дале, што се сме изгубиле и колку тоа нас не прави среќни после толку голем период да се соочиме и да кажеме окей, тие работи се случиле поради известна причина. И сега чувствувам дека си среќна кога зборуваш за содржината на представата. Па среќна сум затоа што мислам дека кога ќе се сретнеш со едни такви зверови театарски, како што се Тони Игорску и ја, значи тројца, ние се зверови на сцена. И кога ќе имате човек кој што вие режисери, ние сме пред се другари. Значи, ние може имаме различни мислења за многу работи кои што ни се случуваат, но кога ќе влеземе во МНТ на таа наша мала сцена која што има комплетен декор, има комплетен костим, никогаш подобро, морам да кажам дека Елена Лука се погрижа за костимите, Флорис ни помогна за сценографијата, но она што е многу значено е кога имате еден исклучително добар глумец кој што ќе ви изненади со точните индикации и кој што не одстапува од ниту една своја индикација која што сака докрај да ја проверите по стотина пати. Ама тоа се трите работи кои Джамбазо веројатно никогаш нема да ги заборави. Да вози велосипед, да љуби и да биде... Па не само Джамбазо, и јас, и Тони, и сите ние, ти. Знаеш, тоа се тие работи кои што ние не смееме да ги забораваме. Ако ги забораваме, стануваме помалку луѓе. И мислам дека како бракот е еден социолошки феномен. Знаеш, нели, оние прашања, колку години имаш бебти? 30 и? Три. Три. Женеци? Да. Е,
додека не се ожени до твојата 30-та година, предпоставувам, те прашува носто баби дедовци зашто не си жене, па долго здане ти поминало. Се случувало и тоа, рака на срце. Е, значи тие некои стереотипи кои што ние како обштествени битија ги преживуваме тука во нашето секојдневие, со ова брачна игра практично и ние даваме коментар. И сега е паметно, например, јас да ја поздравам сопругата, да ја кажам колку ми значи и колку ја... Абсолутно. Секој еден момент кој што чувствуваш дека сакаш да си ја поздравиш својата сакана и да го соопштиш тоа, немој да го пропушташ. Затоа што еден ден ќе ти биде жал зашто не си го направил тоа. И затоа се поздравија, бејби, те сака златен ново. Джамбазов беше режисери на твојата прва монодрама, да. Мерлин Моро. Ама ова е прво искуство и за тебе и за него во дуодрама. Да. Колку е тежок тој чекор да направиш дуодрама? Значи, тоа зборуваме нонстоп и на проби, еве секој ме праша се. Значи, ја имам две монодрами, едната е Мерлин Монро Пакли, другата е Последна шанса каде што играв маж. Дуодрама е нешто каде што нема трет да дојде да ти извади. Значи, тука си сам со Игор и ти мораш тоа да го направиш, мораш да му вратиш емоција, мораш да му вратиш реплика. Ако сгрешиш, не е добро. И затоа ние многу пробаме, постојано пробуваме и се обидуваме да ја донесеме... И затоа одбравме да играме на мала сцена во МНТ. Нам како актери и како имиња не ни е проблем да ја наполниме големата сала во Македонскиот народен театар, кој што собира 600 души. Ние отидовме намерно на 180 карти, затоа што сакаме да играме камерно, сакам кога ќе дојдеш ти со жена ти, овде бората да ми ја гледаш, изразот, она микроактерска игра која што е, инсистира многу тони да ја играме, да практично нас паролата ни е no acting please, значи без глуматање. Имаме тука и сега и действие. Каков е Тони Михайловски како режисер? Строк? Он е одличен глумец. Но ќе биде многу подобар како режисер, колку тоа и да не му се допадне ако слуша и ако гледа. Но мислам дека е извонредно точен режисер. И затоа што е добар глумец, разрешил он со суети, со давање, он сака да ти даде, сака да ти форшпилува. И често знаеме да се смееме, затоа што не го држи место. Леле, вика, дечке, јас сум научен да дојдам и да глумам, да си пробам. Вика, сега морам да седам на солчи да ве гледам. И он е практично, ние го зеземе дека ме подсетја на еден наш многу драг професор, починат, се вика Рули Османли, мене ми беше професор. И он беше тако, вртеше носто по колу сцена, кога ќе ти постави нешто и таков нерв имаше. И мислам дека Тони го поседува тој нерв. И тоа е многу значено, но е многу исто така значено што он текстот, цел, го знаеше на нашата седма-осма читачка проба. Тој држи проба и не му треба текст, значи не знае реплика, ако пропуштиме, има ми суфлер секако, но знае точно каде, што, точка, запирка. И тоа е нешто кое што е, знаеш како, тоа треба да си навистина гибнат од Бога, да го имаш и тоа како искуство, како благодет и така. Од сите искуства кои што ги имате со Джамбазов, да. Знаеш или чувствуваш или дека повторно ќе бидеш или заедно дека ќе бидете дел од сцената и покрај тоа што имаше разно-разни муабети околу па, вашето пријателство? Види како, имаш во животот имаш избор. Значи, мојот избор, а и секако неговиот е да си простиме еден на друг и да се соочиме со работите и да ги разговараме. Ние сме неколку другари на прсти. И тоа не е другарство 2-3 години, ние сме 25 години другари. И во една мала држава каква што е ова, каде што навистина на прсти се броиме, малце е глупо да немаш комуникација со најдобрите, а успехот се храни со успех. И така да преживеавме лоши моменти, ги преживеавме и тие, уживаме во убавите работи, се молиме за наше добро здравје, се молиме за тоа да биде добра представата, да имаме успех, знам дека... Постојано повторуваш со најдобриот, со најдобриот. Немаш проблем за колегите да кажеш дека тоа е најдобриот? Немам, јас сум може би една од ретките која што знае да ти даде комплимент, која што знае да одам да признам, ова ти е добро, браво, да те подржам. И со младите колеги сум иста. Ако е некој добар и ако препознам талент, тој ја те гушнам.
te razgovarame, sakam da podržam mladi i ne mi je problem zato što vidi, drugo je da kažeš, ama drugo je koga go misliš to i go kažuvaš i go čustuvaš, toga što ne možeš da izlažeš. Не можеш да го оспориш ти талентот на Джамбазов кој што Господ се му дал и да пишува, и да пее, и да свири, и да памти брзо текст, и да извонреден партнер е на сцена, значи ти инспирира. Ние, особено затоа што работиме еден процес кој што е на вистина школски. И постојано работиме со истата енергија, ќе не врати тон и пак ние повеќе и повеќе даваме. Не ми е воопшто проблем, зашто има некои работи кои што, знаеш како и вели Булгаков, пред фактите и боговите молчат. Ке им дадеме ние на нашите гледачи уште еден повод да бидат со нас, затоа што Весна Петрушевска ќе ја видиме повторно за 10-15 минути во вториот дел од разговорот. Ти благодарам за сега. Одиме сега со Маријана или со музика? Раденови! I saw you try. I heard
laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you try. Браво, момци! Клубот на собственици и љубители на легендарниот модел Volkswagen Буба денес го прослави својот 6-ти роденден, подошно беше одбележан денот на Буба Клуб Македонија. По тој повод, јас денес во емисијата ќе поразговарам со председателот на клубот, тоа е Елвир Садикович Вили, но и со неколку собственици на овој легендарен модел. Здраво, момци, до вас! Вили, ајде започнеме со тебе. Пред неколку часа заврши денешниот собир, како што кажавме, 6-ти поред. Кои се првите импресии, колку си ти задоволен од тоа како се заокружи овој 6-ти роденден? На самиот почеток, благодарам Маријана, до вас и до вашата екипа, што ни укажавте ете таа чест да гостуваме денеска во вашата отворено студио. Како и до сега, веќе значи 6-та година, Буба Клуб Македонија го одбележа својот 6-ти роденден, односно 6 години од постоењето. Значи, клубот е формиран во 2010 година, на 17 април, точно денеска се поклубим со датумот, значи точно 6 години од постоењето на клубот. Значи, како и секојаш, традиционално Буба Клуб Македонија веќе 6-та година организира значи, роденденски собир, настан, на кој значи, присутствуваат сите членови на Буба Клуб Македонија и нормално почесни гости и останати значи собственици на олдтајмери кои што не се во од брендот на Буба, меѓутоа бидејќи се наши колеги олдтајмерџи, ги покануваме. Импресиите се тие што значи Буба клуб Македонија секоја според својата програма на настаните, значи организира роденденска забава. Прво значи клубот организира парада. Денеска значи ние со во значи во асистенција за помош на еве јавно да се заблагодарам на мото клубот Ноќни волци кој што навистина ние разубавија парада денешна, значи низ градот Скопје, значи почнуваме со парадата, значи на сите возила од Буба клуб Македонија низ централното градско подрече и веднаш по враќањето на местото, односно собирот кај што го државме денеска во трговскиот центар Зебра, значи по еден краток опис на работата, историјатот на клубот, доделивме благодарници и можам да кажам дека за сите присутни кои што беа тамо и ние денеска имавме навистина убав ден и поминавме значи во убава атмосфера и добро дружење со и забава со ретро музика од 60-ти, 70-ти години, така да генерално можам да кажам дека убаво поминавме. Одлично. Навистина ми е криво за тоа што јас не присуствував на овој ваш собир, затоа што се подготвувавме за денешната емисија, но во некоја следна прилика. Освен по тоа што годинава имавте нова локација, како што знам, по што друго беше поразличен годинешниот разлика од ланскиот собир, еве напоменавме некои работи. Да, видете, секогаш, секоја година, значи Буба клуб Македонија, значи ја менува локацијата на настанот во центарот на градот, значи според можностите и условите за одржување на таков собир. Генерално кажано, значи Буба клуб Македонија своите настани, значи препознатливи сме по тоа, по нашата парада, по нашиот роденденски собир, затоа што можам да кажам еве да се пофалам по 6 години од постоењето на клубот. Буба клуб Македонија е единствен клуб кој што ги започна фактички парадите не само во Скопје, туку и низ останатите градови во републиката. Значи организувавме во Струмица, во Охрид, во Прилеп, значи во Куманово, Скопје. Можам да кажам дека ние сме значи уникатни по тоа, веќе значи 6-та година и препознатливи сме по тоа што организираме такви настани. До сега значи Буба клуб Македонија има организирано значи повеќе од 20 собири, што е навистина една бројка за пофала. Меѓутоа, да, за пофала, меѓутоа тоа можам да кажам и дека за тоа се задолжени нормално нашите членови кои што значи безрезервно даваат поддршка во функционирањето и организирањето на ваквите настани не само во Скопје, туку и широм државата. Дел од членовите се и со нас денес. Може да поразговарам со вас, така? Да, да. Какво е чувството да се вози Буба и кој е твојот модел? Мојот модел е 1200Ј, југословенска буба од 76-та година. Жолтиот таму, така? Жолтиот, така. Убавината во бубата е пред се... Тоа е кола на 20-ти век, да се разбереме. Светски прогласена, значи. Убедливо, за мене, најдобро возило. Филингот кога ќе седнеш во буба, да се повозиш, еве низ град како што беше на парадата, кога сите гледаат во тебе, значи кога си уникатен, нема споредба, верувајте.
Во право си да ти кажам. Јас пред малку седна во овој автомобил, тоа во овој модел. Во кабриолетот, да. Кастом кабриолетот. Колку, какви типови на буба има? Колку вида? Така, Маријана, сега имаме значи различни видови на значи типови на буба. Зборам во имаме во оригинална изведба, значи стандардни, имаме значи како што може да гледачите овдека, Текец комбе, значи тоа е популярното комбе кој што беше символ на 60-тите години на хипи движењето, значи едно од најпознатите значи комбиња. Значи имаме оригинална стандардна верзија како што е на Игор, имаме значи спортска верзија, имаме значи кабрио верзија, еве како што Јована и Јосе зелената, значи стандардна верзија. Се на се, значи неколку верзии зависни од обликот и изгледот на бубата. Значи спортска, кабрио, стандардна и комбе. Верзија на буба. Многу ми е интересна оваа налепница овде. Забрането сликање. Да, тоа е нашиот член Јосе го има направено. Инаку, значи, јас ако сакам да се фотографирам, нема да можам? Треба да барам дозвола? Со дозвола на собственикот се разбира. Јас сум собственикот, да. Ке ми дозволиш ли? Да, се разбира. Фала ти многу. Нема проблем. Нема проблем. Нема проблем. Колку години е стар овој автомобил? Колку време го возиш? Ова е, значи го возиш низ град, така кажавме, навистина е убаво чувството да си уникатен и сите да гледаат во тебе. Возилото е постаро од 40 години, а јас го возам последниве 6. И супер ти е? Одлично ми е. Добро, дали одиш до Охрид со ова возило? Да, баш пред два викенда бев до Охрид и таму беа фрипирани. Па ќе одиме на собир оваа година со клубот. Ќе отидеме и таму, така да. Да, ќе се појавиме и надвор оваа година најверојатно со клубот. И ќе ни биде задоволство да го представуваме клубот и надвор од границите, не само во нив. Па одлично, баш те, да ви кажам, супер вака што се дружите, колку функционира, долго функционира вашата дружба? Значи 6 години постои клубот, вие сте од самиот почеток? Не, јас сум последниве 2 години. 2 години и ќе продолжиш и понатака да се дружиш со членовите. Како ви е на вас во клубот на во Буба клубот Македонија? Па јас сум таза, значи оваа година сум нов член во Грчка? Па со возилова не. Не сум поеден во уште. Ама се договараме оваа година да поедеме за прв пат. Со јас би сакал со комбето да поедам, па ќе видиме што ќе се случи. Добро, во комбето да. Колку може да соберат? Да па, моментално 5. Петорица? Да. Аха, иначе супер. Може и кој сака да лене, се прави спална. Чекай да видиме. Да, е зварно. Одлично, супер. Па, вие сте подготвени. Опап, ќе паднем, вие сте подготвени за секакви ситуации. Ви благодарам многу за гостувањето. Навистина ми беше големо задоволство што поразговарав со вас. Се гледаме на следниот собир или кога имате некоја нова информација секако, да споделите со нас. Уште еднаш ви благодарам многу за поканата за учество во вашата, значи, емисија и секако дека и следната година ќе имате отворена покана да дојдете на нашиот седми роденски собир. Ви благодарам многу. Злате, подготвен со спортските вести, продолжуваме со емисијата. Да, сега е моментот кога ќе ви ги кажем информациите кои верувам со нетрпение ги очекувате, посебно за Телеком Бизнес Лигата. Во рамки на 18-тото коло Телеком Бизнес Лигата на Македонија беа одиграни 8 надпревари. Шпаркасе Банка има задоцнет финиш во дуелот со ЈСП и загубија со 6-4. Евана по крајно израмнет надпревар успеа да го совлада граница со 7-6 и да дојде до бодовите. Пекабеско со темпирана игра дојде до победа над Арцелор Митал со 6-3. Екипата на Лук Койл наметна висок ритам кој Адмирал не можеше да го следи и издвојува победа од 6-4. Екипата на Мепсо имаше сериозен пристап уште на самиот старт и успеа да му нанесе пораз на Алкалоите од 6-2. Македонски Телеком и Систина одиграа фер надпревар, без резултатско оптоварување и со ваквата игра Македонски Телеком славеше со 13-9. Евролинк немаше доволно сила за целосен пресврт, па во самиот финиш Факом издвојува победа од 9-7. Трансмет преку добро контролиран напет успеа да го совлада One VIP со 8-4. Надпреварот помеѓу Халкбанк и УниКХ е одложен. Што се однесува до индивидуалната игра, оваа недела со своите квалитети се истакнаа следните фудбалери: Владко Манев од Македонски Телеком со 4 гола, Виктор Петровски од Мепсо кој постигна 4 гола, Александар Јаневски од Систина постигна исто толку, гол помалку, тоест 3 постигна Стефан Степковски од Гранит и се најде меѓу најдобрите. За најдобар петти играч е прогласен Дејан Зиков од Лукойл кој постигна 3 гола. Голман на колото е Петар Беглиновски од Шпаркасе Банка кој не само што ја чуваше својата мрежа, туку успеа да постигне и 2 гола. Екипа на колото е Мепсо, тренер на колото Кире Атанасовски од Гранит. Олраунд играчи кои погодуваа во клучни моменти, асистираа до своите соиграчи и допринесоа за подигање на моралот во екипата. Во ова коло беа Душка Симоновски од Македонски Телеком, Бојан Јовановски од Факом, Бобан Мицов од Пекабеско и Данијел Антовски од ЈСП.
Знаете луѓе дека еден од најдобрите кошаркари на NBA лигата во историјата, Коби Брајант, стави крај, стави точка на својата кариера, 20 години во Лос Анджелес Лейкерс, во Стејпл Центарот, на спектакуларен крај, стави крај на неверојатната кариера со победата против Јута од 101-96 во Стејпл Центарот. Суперстарот постигна неверојатни 6 дни и се впиша во NBA лигата како и што играше во недобрите денови. Тоа беше шести натпревар во неговата кариера со 60 или повеќе поени. Не можам да поверувам како брзо поминаа 20 години, човече, ова е лудо. Беа првите зборови на Брајант по натпреварот на центарот во Стејплс, додека го држеше свој следен говор. Имавме убави моменти, имавме и падови, но мислам дека најважно од се е тоа што останавме заедно ни сето ова. Не можете да напишете ништо подобро од ова. Додека имавме падови, ние не трчавме, туку одигравме ни стоа и дојдовме до шампионските титули и тоа го направивме на вистински начин, рече легендарниот Коби Брајант. Звездата на Кливленд, Леброн Джеймс, е познат како голем шоумен, а своите способности тој ги покажува често. Така во последниот скетч, тој е имал улогата на продавач на пица во локалот Блейз во Лос Анджелес. NBA звездата се покажа во одлично светло, а купувачите исто така беа импресионирани од тоа што продаваше пица. Ете толку во овие кратки блиц спортски информации. This shit, that ice cold, Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', violin, living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot, hot damn. Call the police and the fireman, I'm too hot, hot damn. Make a dragon wanna retire, man, I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. Hot damn. And my band about that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Тоа беа дечињата од танцовото студио K-Dance. Ние продолжуваме со емисијата и тоа токму од бродот Сенигалија. Во продолжение ќе ви најавиме една театарска представа, чија што премиера ќе се случи на 22 и на 23 април и тоа во Центарот на културата Ако Шопов во Штипот. И повод денес со мене се Миле Вратеовски, актер и директор на Центарот на културата Ако Шопов во Штип и секако тука ние... Заменик директор, не сте шалам, не сум. Само да те представам, тука ни е актерот Евтим Трајчев, кој што ќе биде дел од актерската екипа. Здраво, здраво, здраво. Значи имаше бранови, не знам дали ги примети на почетоко. И сега, он има морска болест, само пошо во е, река не е проблем, разбираш? Ќе ги средиме брановите. Живе, брат, што сакаш можеш да кажеш, тоа не се враќа, тоа е тоа. Не, цензурираме, цензурираме. Ајде што на самиот почеток еве да ги информираме гледачите за каков тип на представа станува збор. Значи, која е темата и зошто треба да се погледне токму оваа представа Суд, така? Да, Суд по текст на Коле Чашуле во режија на младиот и надежен режисер Дамјан Четкушев. Поздрав до цела екипа. Темата
Темата е доста интересна. Генерално во самиот текст пишувано околу македонската револуција и предавството како појава во самата страшна македонската револуција, но ние овде се занимаваме не толку како социјално, туку како психолошка појава во самиот човек. Самата револуција во човекот, самото предавство во човекот. Тоа дали јас сум виновен или не, но мислам дека го погодивме и терминот сега и околу овие случувања во Македонија, така да ќе биде доста интересно за гледачите да дојдат и да погледнат представата. Кажавме 22 и 23 април. Значи кога е премиерата официјално? На 22 или на 22? Зависи ти кога ќе доеш. Значи кога ти доеш, тогаш е премиерата. Така да. Црвениот тепих. Црвениот тепих на 22. Имаме црвен тепих или зелен? Зелен е. Да биде малку поразлично, знаеш, поинаква од останатите. Па види, зелен, јас сум за зелен, може. Затоа што носиш зелена маечка, затоа што зелена боја тука ти стои. Да ти кажам, зелена ми е омилена и плава, а особено тиркис, така да се види. Значи, кога ќе доедеш на примера, може со некоја маечка у тиркис боја. Трула вишна на зелено. Да. Задржиш се ти со зелената, ти одговара со очите. Фала многу на комплиментот. Како се одвиваше процесот на подготовка? Колку време? Па негде околу 2 месеци. Имавме некои компликации околу самиот процес, се повредија двајца актери. Значи, многу е крво на самата представа, не шала на страна. Извини што те прекинав, директоре, сега ќе извиниш вака, ама 10%, да, 10, не е страшно. Не се пие. И 10 од претходно што има од претходниот директор, така да 20. Таква е, представата е таква, брутална е, значи е суровата вистина, нели, суд, самата тема, суд. Збори за човек, еден, кој што се суди, ама не само еден, значи почнува представата од тој лик кој што јас го играм, Темелко, и продолжува судењето на крајот и репликите сами кажуваат како што викаат дали уште се судиме и ако се судиме кој е виновникот. Та генералното на крајот, дали всушност ние го судиме Темел или самите себе судиме? Да. Ефтим. Да. Валикот на тема. Така е. Јас досега не сум осуден, ама ево представата ме судат. На 22-ри ќе го судиме. Да. Миле, ти во представата толкуваш лик кој што е бескруполозен, бар така ми кажа, и кој го води од маздата, значи живе да се реваншира. Да. Генерално тоа е, задоен со тоа дека треба да во животот секоја правдина да се истера на својот начин. И го води помислата дека треба за сите некои злодела да тој човек Темел да му се одмазди и да ја истера правидната на виделина. Кои се останатите кои што се дел од актерската екипа? Останатите се Петце Ристевски, Александар Ивановски, Милорад Ангелов, Ангел Канашкова и ние двајца. Тоа е екипата и Виктор Арев, се извинувам, да, колегата. Тоа е целосната екипа за ова представа. Мислам дека костимографија е Мелани Димитровска и сценографија е Стефан Спировски. Да. А каде ќе се одвива представата? Значи, на која сцена? Представата ќе се одвива на сцената при Домот на културата, на големата сцена, но пак ќе биде ограничено, ќе биде прилагодена за помал број на публика. Затоа што генерално првата идеја ни беше да биде самата представа на самата сцена. Ја користиме ротацијата, доста ефекти, така да таму најмногу ни одговараше. Миле, на почетокот на 2016 беше назначен и за нов директор, како што споменавме, на Центарот на културата, да ти честитам. Да се враќа и на твоја глава. За директорка? Директорка. Не за такви, не е за такви моите амбиции. Договараме за хонорари, директорке. Дајте малце по... Јас би била многу добра, на сите би ги покачила. Платите за 50%. Не сум добра за такви ствари, по-добро да... Кој гледа, еве директорка, мислам, дајте размислите малце, така? Само момент, како ти се снаоѓаш во новата, мислам, со новите ангажмани, со новите обврски, дали е лесно или тешко? Па, ништо не е лесно, но мислам дека се може, додека си има желба и идеи за работа, мислам дека се може да се постигне. Така да имам феноменална екипа со која соработувам, со добра екипа секој може да раководи. Баш убаво кажа. На самиот почеток исто така најавивте, тоест на 2016-та, кога започна годината, најавивте многу случувања во Центарот на културата во Штип, како што ќе има театарски представи, така ќе има и доста изложби, исто така ќе има...
Кино се еве почнавме веќе, го враќаме и киното во Штип после подолга пауза. Сега имаме премиера на Џган, најот филм. Имавме омажи на стари македонски филмови. Почнуваме потоа со недела на детски филмови и така натаму. Доста концерти планираме, доста, еве веќе имаме закажано танец на 20-ти, во преговори сме со филхармонија, македонска опера и балет. Се надеваме дека сите случувања кои што се мејнстрим во Скопје ќе ги донесеме и во Штип. Така, сега да не го заборавиме и престижниот фестивал Маквест кој што ќе се ми каже уште еден концерт кој што е планиран, дали сакаш да го најавиме вака јавно? Па сега за сега уште не. Сега за сега уште не. Уште сме во преговори, но јас едно би можел да ведам пред вашите гледачи дека до крајот на годината ќе се реализираат безброј фантастични концерти. И театарски представи, и промоции, и изложби. Така, ние сме тука секогаш да ве следиме и секако јас ќе ве поканам уште еднаш да бидете гости во мојата емисија, затоа што навистина е добро нели да ги информираме гледачите со сите она што се случува и надвор од Скопје и во нашата прекрасна земја Македонија. Така што најавивме многу случувања, останува чисто да бидеме во тек и да се изреализираат тие, па да поразговараме за новите нешта. Еве сега да искористам можноста да поканам и вас и вашите гледачи да дојдете на 22-ти на премиера на представата Сут и да уживате. Ве покануваме 22 април во Центарот за културата во Штип да уживате во новата представа Суд. Продолжуваме со нашата емисија. Злате е веќе подготвен со Весна Бејби Петрушевска. Today's gonna be the day, and I'm going to join back to you. By now.
about you now. Да, еве сме со жената која цел живот се бори машки, Весна Петрушевска. Тешко ли е во денешно време кога има многу бесмислени работи да се бориш и со критиките и со зборувањата? Да. И сум сингл мам. Значи, тоа исто да се значи, да се потенцира. Знаеш како, доаѓаш до едно ниво во животот кога навистина зборувањата не ти се важни. Затоа што не ти ги платиат сметките по дома, тие озборувања. Се обидуваш колку што е возможно повеќе да го сочуваш дигнитетот, да бидеш чесен во тоа што го работиш. Јас работам 2-3 работи, затоа што морам. Имам 2 деца кои што морам да ги истерам на пат. И од тоа што работам на сите страни, малку се заборавив себе си. Но да, тешко е. Особено во една ваква средина, каде што дури луѓето и од еден вид на почитување, што се однесува до емотивниот живот, и има ти страдање при тоа црно под ногти. Па добро, да, ама тешко е душо, тешко е. Кирил и Мина, веќе се тинејџери. Леле, чути, чути. Чути, Мина има 11, Кирил наполни вчера 13. Јас се прашав сега кога Раденови... Ова си, иначе, другарите кои што ни го спаси е другарчето. Така ли беше? Да, и многу така, цела Македонија ви е благодарна, особено ја, како негов постоперативен пиар. Сигурно ја знаеш. Да, знам се и многу ви благодарам. Значи, Игорка му се слуши, овие братчиња Раденови беа до него. Да. Да, така треба. Што сакам да кажам? За Кирил да, и Мина дели ти кажа, те прашав. Да. Каколка во ти е детенцето, ти ми рече 2,5. И ти рекав, уживајте на 7-8, додека порасне, потоа почнуваат акутни кризи на пубертетска фаза. Ама ти на свој 16 веќе водеше емисија, пулсирање, ако не се лажи. Пулсирање, така. Ама ја, мама, и првата премиера имав на 14 години. На вистина не знам. Да, во прва година Академија имавме аматерска група со Кате Колозова и мојата премиера прва беше во Дом на млади на 14 години. Јас практично сум на сцена од 14 години. А ако го тргнеме театарот настрана, Вртелешка е твојата животна приказна? Па да, гледаш и тоа има и метафора, има и символ, има во Вртелешка, тоа траеше 10 години и траеше доволно. Толку колку што треба да трае еден ток-шоу формат. И веројатно со сето она што сега ни се случува на телевизиите наши, нема простор за враќање на... Не. Знаеш како, јас во моментов Томато продукција нешто продуцира и тоа е едвај. Значи, овој проект да го издржите, веројатно ви треба многу нерви и пари и енергија. Да, не зборуваме турски. Значи, да, и не зборувате турски. Друга емисија која што знам дека е од забавен карактер е она на Тони Михайловски. И уште 2-3 кои има, за зборуваме за забавен карактер, зборуваме за ентертеймент, за шоу бизнес зборуваме. И не знам, бекстейдж, така беше, тие неколку формати, 3-4 кои што реално на овој народ е премалку како продукција. Ти доаѓа од време на време да седнеш и да изгледаш некоја од старите Вртелешки? Никогаш. Само знам дека... Не сакаш да си ги гледаш белите дробови од тоа време? Не. И кога ги гледам, знам дека сум била точна. Значи на YouTube ќе ме врати некој, знаеш, они малку секвенци да гледам, ќе ме врати, ќе видам што, како. Знаеш како, мислам дека не може да дозволи, да си дозволи ниту еден приватен медиум. Тука се Канал 5, Сител, Алфа телевизија, Телма. Не може да си дозволат да не инвестираат во собствена продукција. Ама една од нашите национални телевизии инвестираше во Весна Петрушевска кога беше програмски директор на Канал 5. Ма, извием, ја... Тогаш барем споревме дали 6-то сетило треба да оди на 31 декември или не. Да, ама ти точно ако се сеќаваш, Канал 5 кога ја бев програмски директор имаше најдобар рейтинг во општо на гледаност. И тогаш ја исчистив програмата од оние кои што не го заслужуваат телевизиското внимание.
донесовме нова свежина, се продуцираше, имаше гости, имаше програма, имаше добра филмска програма, се трудев да се откупи добра филмска програма, а сега целата филмска програма играна е турски серии. Немам ништо против турски серии, но тоа веќе станува култура на телевизиското живење и тоа е поразително. Пора се што ниту една драмска серија нема продуцирана, немам еден ситком. Не негуваме звезди телевизицки. Значи, јас еднаш кај на зезење му реков, Нигор, замисли, ја и ти се, затоа што сме више гериатрија, да водиме утринска програма. И јас ти гарантирам дека ќе стануваат луѓе во 6 да не гледаат. Во дневна соба, да, ама, сме, супер, ке си пројдеме. Значи, види, работата е што луѓето кои што тоа треба да го продуцираат, они не се подготвени да ти го платат хонорарот, не се подготвени да ти го платат името, затоа што секој има некој кој ќе рече јас ќе ти го работам тоа за 10 пати помалку пари. И додека се и може би додека е вашата перцепција. Не, додека е сапат дека секој е заменлив. Имаме проблем. Додека е сапат, аха, чека ова не ова да најдобра весна за овој Лигор или не знам Тони. Аха, чека, може ми без нив тројца ќе најдеме поевтини. Ако додека тоа го велат величини како Вешна Петрушевска, како да. Игор Джамбазов, како Тони Михайловски и ред други, проблемот е во собствениците? Апсолутно, тврдам, одговорно. Затоа што тие го имаат буџетот кој што им стигнува, така? Тие треба да се го стават прстот на чело, што нудат тие на публиката за да ги гледа. Значи, тие се тие кои што треба да инвестираат во програма и да, ја прават, да го прават телевизискиот гледач среќен во ова. Во ова богатство на интернет, каде што и филмски програми, и канали, и не знам, Netflix, HBO, Pickbox, што да е. Значи, јас сепак ќе одберам да гледам добар филм, а многу би се радувала да има високо буџетно вечерно ток-шоу, па ние да се зеземе, па ние да гледаме, па нашите звезди да ги профилираме. Кој ти било најдрагото интервју во Вртелешка? Има неколку. Јас со сите сум ден денеска пријателка, знаеш, со сите големи звезди сум другарка и они кои ќе дојат во Скопје редовно се уваат и Чолич и Оксимович и Нина Бадрич. Значи тоа ми се се мои пријатели кои што јас сум ги поминала. Тоа се како ти кажам, сигурно едно 300-400 гости се. А не знам како дали некое ми е најдраго. Не можам гледаш ме фати, не сум размислувала за тоа. Ама веројатно начинот на подготовка за било кој од тие е. А тоа ше ми бил секогаш наумилен. Мислам како ти кажам, тој секогаш наоѓаше време да дојде. Тој никогаш не правеше проблем. Се сеќавам еднаш кога чекавме со Бане, снимавме Вртелешка во тоа Ѓорче Петров и требаше да дојде од Бања Лука. Па не знам, авионот му закасни. Па онда место се секира за авионот што ќе му касни или не знам некој не време, што он се секираше цело време како он ја извисил условно Вртелешка и не дојде, другиот ден дојде. Ама се сеќавам колку бевме онака возбудени јас и тој дека ќе се видиме, дека ќе си направиме муабет и гледаш неговите интервјуа во Вртелешка остана единствениот легитимитет достоен за неговото лик и дело. Он беше од почеток до крај и он некако ми е, не знам, не би рекла дека е најзначајно да е постмортем е најзначајно неговото последно интервју кое што е полно со метафори, кое што е полно со неговата брутална искреност која што тој ја кажа таа вечер. И тоа не е воопшто за некоја привилегија, знаеш, како што не е привилегија што пред некој ден најголемиот европски режисер ни почина тука на сред проба, Томаш Пандур. Знаеш, тоа се работи кои што навистина се тажни, но па се и сведоштво за едно битисување, едно време траење негово и... Ма доаѓа време кога ниту Мина, ниту Кирил, ниту... Таа генерација нема да знаат повеќе за 12 величествени, за дневна нема. Соба, за Вртелешка, да. За Глумците пеат. Нема. Нема. И знаеш дека и од Глумците пеат ја не гледам некои, нема снимки на YouTube, не се поставени, таму сум пеала сигурно едно 10 години. Нема душо. Знаеш, тоа се пак ние раснеме замисли на дневна соба исто сега ја спомна супер Игор како ја праеше. Беше пресладко, преубаво. Па не знам, че плюс, знаеш, можеш да слушнеш нешто. А на овој народ му недостасува да се идентификува со своите звезди.
Знаеш, мене ми е многу жал за целата македонска естрада која што има одлични музичари и немаат каде да промовираат спот, нема каде да направиш интервју, еве овде. Ама ова не е доволно. Знаеш, вие веќе викате и спортисти, пеат одлични, ви свират тука Раденови, не знам, менувате бендови. Ама само тоа? Само толку? Јас просто не верувам дека тоа е возможно. Знаеш, не верувам дека и на крајот од денот не може ние да се идентификуваме со целата почит кон турската култура, не може да се идентификуваме со тие семејства, со тие фамилии. Ние имаме други навики, ние сакаме други ликови да гледаме во нашите серии, знаеш, просто тоа недостасува. Е, луѓе, ако тоа го вели некој како Весна Петрушевска, а го мислат многумина и има долг багаж околу себе, ставете го прстот на чело и продуцирајте домашни производи. Би се радувала кога твоите деца ќе го следат твојот пат или доколку би тргнеле на таа страна? Па што знам, знаеш како, ниедно дете на актер, јас се сеќавам уште кога почнував, Чоревски ми кажуваше, Чоре, зошто ќе одиш, вика, ја на моите деца никогаш не би им дозволил да се бават со ова. Дури големиот Колозо, вика, шо сега ќе правиш, мајмун ли ќе бидеш на сцена? Шо ти е тоа, Весничка, шо ти е? Ама, јас на моите им зборувам исто, дека генерално е многу тежок патот и трнлив. Оти во оваа професија, знаеш и ти, или си најдобар, или не се бави со тоа. Значи, мораш да си најдобар. Не, ако ти си актер, тогаш не треба да носиш таа снимка на сцена. Тогаш мора да бидеш лидер. Тоа е многу тешко и затоа јас не би ги поддржала ако немаат талент и желба за работа. Мислиш дека во брачна игра тие што ќе дојдат ќе ја најдат смислата на институцијата која што се вика брак? Не само што ќе ја најдат. Джамбазов би рекол, не зборуваме за таа генерација на мајка ми и татко ми, туку зборуваме за нашата генерација. Така е. Не само што ќе ја најдат, току мислам дека откако ќе ја пронајдат, или ќе ги поправат своите меѓучовечки односи, или ќе се разведат. Друго нема, трето нема. Си возила буба? Како не, првата кола, кога положив, моите рекоа, окей, сега, затоа што една 18 години положив, као што сакаш? И ја им реков, стара буба, бев скромна. Стара буба и имам возено, плава, металик, буба, ја имам утепувано од чукање. Ја излези, паркинг, дан, кукни су некој, излези, риквер, су контейнер. Има многу мртви јаги која возиш буба, ама е, многу е фраерско, е, да, сум била шизика, сум возила буба, да. Весна, ти благодарам што беше во недела попладне. И јас тебе ти благодарам. Во штадот Македонија, имате успешна и те премиера. Чекам на премиера да дојдеш. Дојдеме. Да дојдеш со жена ти која што 20. Многу ја сакаш. Како беше името на жена ти? Ана. О, Ана, туго моих дана. Ана, злато, кај ми е камерата? Камо камера? Кај ми е камерата? Опа! Ана, душо, имаш преубав маш, презгоден. Многу девојчиња би сакале да пијат кафе со злате, ама злате има златна папуча за 2016 година. Луѓе, бидете на представата Брачна игра. Те чекам тоа, тоа е вашата дуодрама, не на Игор и на Весна, на сите нас и да се радуваме на уште многу такви проекти. И благодарам на вниманието, на грижата и на љубовта. Ајде, луѓе, продолжуваме во живо, во недела попладне. Овде нешто се случува. Што ме Миланка Рашич, нешто убаво се случува.
Така, уживавме во групната салса, подошли во Салса Руедата, станувите од танцовото студио K-Dance. Ако внимателно гледавте, сигурно меѓу танчерите ќе препознаете едно познато ТВ лице. Ќе ни се придружат тие за некоја минута. Оно што ќе го видиме во продолжение, малце ќе се фокусираме на социјалната мрежа Инстаграм и ќе ги погледнаме фотографиите кои што оваа недела ги одбравме од нашите познати личности, кои што, впрочем, ги имаат објавено на својот Инстаграм профил. Започнуваме со Лила Филиповска. Ајде да погледнеме фотографијата на Лила Филиповска. Аха, добро, не ја гледаме. Так, Лила Филиповска, така секогаш ведра, насмејана, овој пат во едно кежуел издание. Постојано објавува фотографии, е доста активна кога се социјалните мрежи во прашање. Ете, поздрав за Лила. Ајде сега да ја погледнеме следната фотографија. Ми се чини тоа беше на Аделина Тахири, нашата позната пејачка и многу сладка, Аделина Тахири. Инаку, таа само да ви кажам дека моментално е учесник во албанското издание на шоуто Твоето лице звучи познато, инако тоа е незината нова трансформација, обличена како стюардеса, поточно како Бритни Спирс од спотот Токсик. Ќе видиме како ќе се покаже во оваа незина трансформација. Ја следиме на YouTube, морам да признам. И фотографијата која навистина не можевме да ја прескокнеме, ја гледаме Тамара Тодевска. Ајде да ја погледнеме таа фотографија, доста секси на Тамара Тодевска. Инако ова е од фотосесијата која што е наменета за дневниот весник Вест. Навистина прекрасно изгледа Тамара Тодевска, мораме да се согласиме. На оваа фотографија собра многу лайкови, многу убави коментари има токму под оваа фотографија, дека навистина Тамара изгледа прекрасно и е многу убава трудница. Ние ја поздравуваме Тамарка, ќе бидеме секако информирани со сето она што се случува од нејзина страна, а и впрочем и ќе ги следиме Инстаграм профилите од нашите, но и од светските звезди и ќе ги објавуваме во нашата емисија во недела попладне. Како што кажав, пред малку уживавме во убавата Салса Руеда, групната салса, а токму во продолжение ќе поразговараме со Катерина Стојковска, танц-инструктор, зумба-инструктор, собственик на K-Dance. Добре, мисија во живо, се се случува. Како што кажахме, собственик на K-Dance и повеќе кратен државен првак во латиноамерикански стандардни танци. Добар ти ден, Кате, за тебе. Тука ни е Илија Филипов Фико, кој што така танц-инструктор во K-Dance. Так, добар ден. И Миланка Рашич, нашата позната ТВ лица, која исто така член на K-Dance, инако пиар. И наскоро ќе започне со часови за деца. Па се надевам, после Иго. Да. После Иго? Заедно со Иго. Па да. Добро, добар ден, Маријана. Да, одамна веќе, мислам, веќе си дел од танцот, иако тоа така може би гледачите не го знаат, повеќето од нив, но навистина морам да кажам дека прекрасно танцуваш и дека треба да продолжиш да се занимаваш со тоа. Па мене Салса Руеда ми е прилично нова работа, е, знаат и двајцата, неколку недели се заедно. Сме вежбале, ама добре, добри сме. Какви има? Супер. Супер. Одлично. Салса Руеда, групна салса, како што кажавме, не случајно го започнавме разговорот токму со овој танц. Поточно Салса Руеда масовно се танцуваше во Скопје на 2 април и вие бевте дел од овој настан. Која беше улогата на K-Dance? Улогата на K-Dance, па и ние учествувавме, значи бевме вкупно околу стотина. Добра. Значи тој беше интернационален, значи Руеда ден, кој што лани, значи во отприлика 61 држава, значи се играше, значи Руеда, флешмоб. А овој настан, значи го организираше танцовиот клуб, значи Сонриса, ние се приклучивме K-Dance и Академија рекреатива танцовиот клуб. Супер си поминавме, се забавувавме, значи тука на плоштадот. Аха. И навистина ние денеска супер си поминавме. Да. Верувам дека и вие одлично. Да, супер. Одлично се чувствувавте додека танцувавте. Таков е танцот. Да се чувствуваш убаво. А K-Dance, студиото K-Dance е релативно нов клуб, година дена функционира. Кате, твоето име во светот на танцот е со години познато, како што кажавме, си првак во латиноамерикански стандардни танци, но дали со отворањето на овој клуб ти се оствари твојата желба која што ја имаше со години? Да, да си, значи, оствариш свој нос? И покрај моето минато, значи во танцувањето и како инструктор и како танчер, значи јас сум личност која што се бори, значи ризикува во животот, меѓутоа искрено, значи јас се плашев да почнам сама, меѓутоа ако се слободите, значи од своите стравови, имате своја цел, значи верувате во себе и во своите способности, секој сон, секоја желба, значи станува реалност. Така мојот сон стана реалност.
ти честитам за тоа. Благодарам. И ќе ти посакам една година. Значи се надевам дека ќе имам многу години. Искрено и ние се надеваме. Со твојот ентузијазам кој што го имаш и со професионалноста секако дека ќе има. Миланка, ти си дел од клубот Каденс. Како што кажавме, PR. Па добро. Јас сум од прв ден, прво другарка на Кате. Второ, нели, поддршка максимална, исто како и кои сите други членови на Каденс. И на вистина мислам дека крајно време беше Кате да си отвори свој клуб, бидејќи тоа е единственото, да, единственото да, чу, вистинско нешто. Да, дека си кума на клубот, вистина. Кума сум, да. Па размислувавме како да се вика танцовиот клуб, да биде нешто што лесно се памети, ама да има буквата К од Катерина, за да се знае дека е нејзиниот клуб. Затоа што таа е препознатливата, нели, личност лик, за танцот и се знае дека Кате е моторот, Кате е силата, Кате е оно што ги држи сите заедно. И Каденс ми се чинеше онака најинтересно прво да биде К, К, Денс, што да е. На крај се решивме за Каденс и мислам дека не уште 10, уште многу родендени ќе му славиме на танцовиот клуб. Јас допрва треба сериозно да се занимавам со пиар и сето тоа. Меѓутоа, искрено многу ми е драго затоа што се тука многу млади луѓе, многу луѓе кои сакаат да уживаат во танц, да учат, да се дружат, да си поминуваат убаво. Мислам, кога идеш на час, едноставно уживаш и во дружењето, и во учењето нови работи. И колку и да, например, ти бил денот лош, на крај завршуваш со насмевка. Јас кога влегувам во сала, гледам едно чудо на смеани убави луѓе. Тоа е тоа што мене најмногу ми се допаѓа. Така, и се полни, и затоа сакаш да работиш во една убава атмосфера. И да играм, и да учам нови работи. Така, да човекот учи додека е жив. Така. А каде се одржувате часови? На кои локации? Имате три локации? Да, так. Три локации. Значи, распространети сме. Значи, имаме, држиме зумба часови во спортскиот центар Борис Трајковски. Добра. Исто така во Драчево сме стационирани. Центар. И во центар, да. Центар тоа, близко до државна болница. Так. Значи, едни прекрасни три сали, скоро цело Скопје опфатено и сите кои што сакаат и да научат танци, значи, зборувам за часовите кои што ги држи Кате, и да научат, односно, да вежбаат зумба, и возрастни и нивните дечиња, сите се добро дојде. Каква е заинтересираноста за зумба? Споменавме, мислам, добро, Кате е долго време. Знаеме, да, дел од зумба светот. Инаку морам значи, да зумбата, кажам добро. Дека и јас ја засекав зумбата, затоа што едно време бив дел од часовите на Кате и едноставно не можеш да не ја сакаш. Поготово луѓе кои што го сакаат танцот автоматски, а ја сакаат зумбата, на вистина е забавен начин да слабеш и притоа да се забавуваш. Каква е заинтересираноста? Значи вака, значи знаеме дека зумбата стана на глобално светско ниво 2005-6, во Македонија дојде 2008-9. Од тој момент значи јас почнав, значи уште 2009. Имаше огромна заинтересираност и мислам дека е веќе 7-8 година дека се уште има многу. Од деца, значи зумба кидс па се до возрастни. Секој би рекол дека нема лимит во возраста, значи ја не се согласувам. Јас имам некое свое мислење дека можат од 4 годишна возраст па се до 90 годишна возраст. Па може. Тоа е добар. Тоа е мое мислење, тоа е мое мислење. Па добро, има зумба голд, има разни степени, да. Така да исто и за танц, исто и за танц. Да. Да. Како што кажавме, танцот само може да ти донесе подобро да се чувствуваш и едноставно да те наполни со една боа енергија. Точно. Да, и тие кореографии што ги прави Кате, јас морам да ги кажам дека се поинакви на вистина. Јас порано не сум многу не сум ја почитувала зумбата, најискрено да кажам, меѓутоа кога видов што прави на час по зумба, јас се восхитив затоа што има многу танц во самата зумба. Имате елементи од джајв, од чача, од други латино танци, од кизомба, да, од салса, па и нешто бачата. Мала предлож што ги знам танците, па значи мислам онака несвесно, значи тие што доаѓаат на зумба учат преку 20 танци и плус се забавуваат и вежбаат, се затегнуваат и слабеат. Секој имаме различна реакција. Што едно, ова ќе биде сто во едно. А за тоа време може децата да играат, додека мајките се на зумба, децата може да играат танц. И кога кажавме, држи часови за дечиња во Каденс, на која возраст се? Значи, на која возраст? Значи, имаме групи од 3 до 4-5 годинки, предшколска возраст, потоа од 7 до 12,
каде што значи вежбаме, танцуваме, ужиме нови работи како и да. Почетокот на почеток на часовите значи користиме да, зумба kids warm up така. Потоа проложуваме со латиноамерикански стандардни танци, најразлични техники. И во принцип во глобала тоа го содржи еден наш час. Во одлично, претпоставувам дека супер се забавувате, дечињата обожаваат да танцуваат, да учат нови работи. Каде споменавме кизумба, јас би сакала само да им објасниме на гледачите за првиот семинар за кизумба во Македонија. Се случи неодамна, тогаш кога што случи, дали сега веќе се подготвува нешто следно, затоа што знаеме дека секогаш ти ги посетуваш семинарите точно, и плюс еве организираш целата, и кај нас. Да. Целата на секој семинар значи е едукација, не само на самите инструктори, значи меѓутоа и на тие значи што посетуваат, значи часовите и што сака да научат. Така да значи тука има многу едукација, дружба, забава. Значи за една година постоење јас направив дури 3 семинари, што мислам дека може е премногу, затоа што ипак е тоа значи организирано, значи многу труд. Лесно ли е да се организира семинар? Не, воопшто. Не. Значи воопшто не е лесно и тие значи инструктори што онако други држави значи треба да се донесат тука, да. Има многу работа, сам значи е многу тешко. Меѓутоа значи се обидувам да постигнам се. Значи јас сакав кизумбата уште многу поодамна, меѓутоа ке нас значи во Македонија никогаш не се играше кизумба, немаше заинтересираност. Меѓутоа последниве 2 години значи има голем интерес значи за кизумбата. Кизумбата е еден романтичен, сензуален танц, ја би рекла секси танц. И само што почнав истиот месец, значи го организирав првиот воркшоп или работилница значи за кизумба, за да научат значи бејзик, основа на кизумба, што е кизумба. И после тоа, после 4 месеци, значи ни беше првиот семинар со светски познатиот кизумба гуру Нелсон Кампаш. Одлично, што браво. Беше супер. Одлично. Супер помине. Споменавме кизумба, секси, сензуален танц. Ќе продолжиме во таква насока, затоа што на крајот на разговорот ќе ги погледнеме и повторно членовите од Ка Денс. Токму со еден таков сличен танц станува збор за танцот бачата. Дали се подготвени да танцуваат бачата, ќе танцувате и вие? Да. Јас имам партнер да танцувам бачата? Ахи, леле, нема. Нема за мене партнер. Ништо. Може ли на крај само сите да ги поздравиме од танцовиот клуб? Може. Каденс и сите други кои што сакаат да научат да танцуваат. И на крај само еден поздрав до Диме. Диме, синот на Кате, јас морам да го поздравам. Тој е најголем фан на Каденс и еден шампион во танци. Одлично, ги поздравуваме сите, доколку сите сакаат да научат да танцуваат, знаат каде треба да се обратат. Ајде се подготвуваме за бачата, танцот на... Добро, не е танцот на љубовта, на забавата. Па добро, танцот на љубовта е румбата, окей. Али на заводливоста, може така да кажеме. Одиме со танц, како што започна. Sin que quede nada por dentro
que estoy loco por besar tus labios.
талантиран гитарист Дамир Пух. Добро ми дојде во емисијата. Е, одлично свириш, морам ти признам. Секоја чест. Долго време свириш гитара, така? Да, веќе повеќе од една деценија. Повеќе од една деценија. Кој те натера да го засакаш овој инструмент, да засакаш гитарата и звуците кои што ги произведува таа? Тој процес беше прилично спонтан, затоа што според мене гитарата е многу експресивен инструмент кој дозволува личноста и карактерот на секој уметник да излезе многу природно, некако и многу органски, што и самиот звук, самата енергија, самата моќност беше тој пресуден фактор што мене ме натера да посегнам по овој инструмент. Имаш освоено многу награди. На доста награди за најдобар гитарист, на доста надпревари како на национално така и на интернационално ниво. Кажи ми колку наградите тебе ти се важни, колку тие ти представуваат мотив дополнителен за усовршување на овој на ова твое свирење за да се покажеш во поубаво светло секој следен пат. Секако, секој позитивен фидбек, дали е тоа во форма на официјална награда или едноставно фидбек од колеги и од самата публика е позитивен. И секако дека влијае многу позитивно, дава волја да се продолжи со работа, да се продолжи да се креираат собствени дела, да се настапува. Меѓутоа не е пресудно, затоа што сепак според мене тоа што еден артист го прави голем е материјалот што го остава позади него и квалитетот е една немерлива вредност што е секогаш во очите на слушателот. Така, убаво кажано. А покрај тоа што си фокусиран на твојата музичка кариера и покрај твојот редовен ангажман како информатичар, така? Добро. Океј, добро ми се информациите кои што сум ги прочитала за тебе. Значи, има наоѓаш и време да го пренесеш своето знаење на оние кои што сакаат да научат да свират гитара, си инструктор по свирање гитара. Така. Веќе подолго време сум достапен за секој што има потреба од дали учење на инструментот од почеток или дали стручно совршување понатаму. Исто така и пред неколку години бев активен како онлайн инструктор по гитара на неколку реномирани. Да. Се учи онлайн да се свири гитара? Да, постојат одредени сервиси. Може брзо да се научи? Да. Мислам, онака се снимаш ти на твојот YouTube профил, YouTube канал тоа ест, има доста твои снимки кои што ги постираш редовно, така? Така. И, значи, ти свириш и ти онака вежбаат по тебе, така? На таков начин се одбива таа настава? Горе-доле, да, горе-доле е тоа. Предноста на тој тип научење е тоа што постојат голем број на материјали што им се достапни на учениците, така што секој што е заинтересиран за конкретно одреден област може да се избере што го интересира и тоа му е достапно. Треба да го превршуваме разговорот, кажи ми каде се гледаш ти за X години и кој е твојот светски познат идол кога е во прашање свирењето на гитар? Од светски познат идол има многу и мојот стил е микс на нели сите тие влијанија што се за мене битни. Сакам во блиски во подалечна иднина да издадам што е можно поголем број на авторски композиции, што се надам дека исто така ќе бидат подкрепени со живи настапи, уште материјал на YouTube канал или што и да има после тие X години што ќе биде достапно, така да генерално тоа би било. Дали Джо Сатријани е твојот умилен светски познат гитарист? Па, меѓу омилените пет сигурно. Не може модерен гитарист да го изостави Джо Сатријани. Така. Работиш на соло албум, те очекуваме во некое следно издание повторно со нешто ново, така? Секако. И одиме понатака со емисијата. Злате е веќе подготвен, тој е на бродот Сени Галија со своите следни соговорници. Фала ти многу. Еве сме луѓе на Сени Галија со вистинскиот македонски идол, со Иван Раденов. Иван, ти благодарам што заедно со твојот брат Близнак, Кико, сте дел од во недела попладне. Ти благодарам на поканата. Ти беше убаво човек да ја слушне во живо. Па, тоа е единственото што јас и брат ми најдобро го правиме. Мислам дека секоја песна сакаме да изведеме во живо и во наш стил. Тука сме најдобро. Брати ми кажа дека причината за вашето гостување во Скопје, доаѓање, е и новиот проект кој што го подготвувате. Кико, здраво. Ти благодарам што си во недела попладне. Благодарам за поканата. Ви спомена дека снимате Премаме повеќе песни заедно со Трајко Симоновски Таци, кој го поздравувам, се надам дека не гледа и ќе дојдам после во студио. Се уште не знаеме дали ќе биде
една, две, три, пет песни, дали ќе биде албум, значи се уште ги спремаме песните дали и ќе видиме. Дали ќе биде за тебе, дали ќе биде за група? Па, ја сакам да биде група и да имам бенд со таков прекрасен човек и прекрасен музичар, па се надевам дека ќе се роди нешто ново на македонската музика, бидејќи сакаме да работиме музика која лично јас и тој ја слушаме приватно и ја уживаме. Значи, ќе биде нешто во фазонот, тој е басист, и јас сум басист, значи панкерска некоја музика, фјужан, джез, со примеси на джез и така. Брат ти ми спомена кога се симнувавме по скали пред да не вклучат во програма дека играл за Кожув од Гевгелија фудбал. Играше? Играше, да, и тоа доста добро, но сепак музиката му е појака страна. А угостителството, пријателе? Угостителството сме нови, значи 2 години веќе работиме, имаме собствена кафана во Гевгелија која се вика кај Кико Иван. Тоа дека си 5 минути повозрасен од него. Јас исто држам смена како кувар, он си држи смена како конобар и си работиме и таму сме повеќето од нашето време. Ето луѓе, ако имате време, ако имате можност во Гевгелија кај Кико и кај Иван на градскиот пазар. Од Идол помина 5 години од 2011-та, тогаш за прв пат јавноста ве запозна како вистински музичари. И веројатно тоа беше патот кој што знаевте дека ќе го одите и во наредните години. Па да, Идол беше една убава, целосно преубав проект, која дозволи за млади и нови таленти да се покажат за толку кратко време да успеат да направат нешто. Јас ќе бидам вечно благодарен за тоа што се случи и за сите луѓе кои гласаат. Значи, стварно бевме многу актуелни и јас сум задоволен сето тоа како излезе. И да не беше Идолот, јас знаев дека ќе се занимавам со музика. Идолот само ми помогна да од анонимност излезам во публика и поголем дел на народ да ме запознае за пократко време. А кој е попопуларен во Гевгелија, Кико или Иван? Не можам да дадам одговор на тоа. Не знаат како Кико Иван цело време и тоа е тоа. Никогаш не се делиме, значи секој пат се или Раденови, или Кико Иван, или Иван и Кико. Секој пат е така. Потешко е да функционирате како браќа во бенд или полесно е кога имате настапи со други музичари? Па лесно е, бидејќи поголем дел од времето, најголем дел од времето сме заедно и знаеме како тој размислува, знам како е, значи се читаме многу брзо. Мислам дека е многу полесно кога браќа или брат и сестра се во еден ист бенд. Не ми е тешко да функционирам и со други луѓе. Петок и сабота функционирате во кај Кико и кај Иван, ама имате настапи и во другите градови во држава. Последниот период често свириме со Наталија од Богданци. Петок сабота бевме во Штип и во Велес, така да актуелни сме. Јас се уште се оправувам пред во јануари имав операција на гласни жици, така да не сум се уште спремен за една добра свирка од 3 часа, затоа и се трудам како ја стиска тупаницата една добра свирка од 3 часа. Зачувам, бидејќи не е добро ептен многу да се изфрасира. Така да се надевам дека за брзо време сеќи се среди. Јас се надевам дека следниот проект кој што го подготувате веќе ќе биде навистина вау, бидејќи музичката сцена во Македонија веројатно го има најтешкиот период досега. Имаш тоа мислење или? Да. Веќе подолго време не се случува ништо на македонската сцена. Мислам дека тоа е така затоа што ете сите артисти, сите бендови, јас исто лично мислам дека и кога ќе направиш и песна и албум, не можеш да ја продадеш. Знаеме какви се условите, знаеме како функционира више таа продажба на албуми. Затоа не се више толку загреани луѓето и артистите да прават музика, бидејќи не можат да заработат тоа, а трошат пари, енергија, љубов, време. Во кој град со кејф одите, знаете дека тука растураме, знаете дека публиката не прифаќа на најдобар начин? Па, има повеќе градови кои што стварно поминуваме многу убаво. Во последно време најактуелни сме во Штип, еве и на 30 сме повторно таму во еден нов локал Даблин, така да мислам дека таму најубаво поминуваме, но не би ги источил ни другите градови. Секаде има, секаде е посебна енергијата, секаде е единствено и не можам да одвам буквално нешто. Ама прв пат сте на плоштадот Македонија. Така е, за прв пат. Момци, ви благодарам што бевте дел од Попладне. Ке ве слушнеме со уште една песна и дај Боже да успее проектот кој што го подготвувате се. Дај Боже. Одиме со Мак Топ 5 листата и се враќаме во живо во Недела Попладне.
Телеком топ листата во недела попладне изгледа вака. Нина Јанева и Горан Папас и оваа недела на петтата позиција со Never Fall in Love. Пат за едно место за Елена и Панчосо, Како да се радувам. Теа забележува пат за едно место. Оваа недела на третата позиција со Можеш ли без мене? Игор Митровик, оваа недела на вице-шампионската позиција со Не оди. И трета недела на врвот, ДНК, со Само таа знае како. Е, тука на Сени Галија отворивме, на Сени Галија и ја затвораме денешната во недела попладне. Убави гости, супер информации. Видовме на кој начин се однесуваат луѓето со своите буби од непроценлива важност. Слушнавме што може да ни каже Весна Петрушевска и сите останати гости кои беа кај нас во недела попладне. Ви благодарам што бевте и вие со недела попладне. А ние денешното издание ќе го затвориме со музика, како што и започнавме. Впрочем, веќе се наместени Иван и Кико на своите позиции. Ајде, браќата Раденови. Поздрав, се убав. Душо се ја знам, ти не